Ръкометарите во машка и женска конкуренција при ракометниот клуб Делчево забележаа половичен епилог во рамки на вчерашните одиграни надпревари од младинските ракометни лиги. Најправи младите ракометарки при ракометниот клуб Делчево забележаа победа против тимот на Вардар од Неготино. Со одлични игри и водство во текот на целиот надпревар заслужено бодовите останаа во Делчево. Во интересен и возбудлив надпревар кадетите при ракометниот клуб Делчево загубија од тимот на Металург од Скопје. Иако домакините дадоа се од себе да дојдат до поволен резултат на надпреварот во Делчево, сепак гостите од Скопје заслужено ги однесоа трите бода во Скопје.